Почитувани гледачи, почитувани ловци, почитувани стрелци, добар ден. Денес се наоѓаме во околината на Струмица, поточно на стрелиштето Мегдан. Тука ќе се одвива финалниот надпревар на летечки мети, а покрај мене нешто повеќе во врска со стрелиштето ќе каже менаџерот на ова стрелиште, господинот Душан Костуранов. Добар ден. Добар ден. Како сте? Добри сме, вие како Спремни ли сте за денешното финале? Спремни сме, да. Денес е, како што кажавте, финалето на турнирот во летечки мети, организиран од страна на Ловечка федерација. Така. Мора да кажам дека претходно имаше турнири кои што исто така беа организирани од страна на ловните друштва, во кој што денес е финалето, односно финалето на најдобрите стрелци, во кој што ќе се надпреваруваат. Колку членови се стрелци? Имате информација? Да, мислам дека се околу 24 стрелци, секако од бодирани според турнирите претходно. И денес ќе биде, како што кажав, финалето и ќе се види кој е најдобриот. Така, тука гледам машина за фрлање на летечки мети, така, ова е нешто ново, пошто на другите стрелишта каде сме биле, рачно се фрлале, ова е нешто ново, може да кажете нешто повеќе? Значи, се работи за машина во кој што е со електрични микрофони, професионална машина во кој што овозможува пукање, во кој што има 3 микрофони, кои што се, како што кажав, електрични. Нешто повеќе за стрелиштето, да кажете нешто новитет што има во врска, треба да се истакне. Така е, стрелачкиот центар Мегдан, како што кажувам, стрелачки центар, мислам на мноштво од стрелачки дисциплини, што значи дека тука покрај тоа што вршиме обука за балистика, така наречено, како и практичен дел од испити, исто така вршиме и односно имаме и рекреативно стрелање, во кој што имаме од дисциплини од пиштол до карабини, ловечки пушки, па секако ја вметнавме и дисциплината трап, односно летечки мети. Така, нешто као да видов таму дива свиња да ми претрча нешто или што е тоа? Значи имаме исто така и силуета во кој што може да биде вепар, може да биде и друг облик на животно, што овозможува на еден начин тренинг од страна на ловџиите. Има ли некако вид надпревар во врска со таа мета? Да, се планира некаде околу октомври да се организира, пак најверојатно ќе биде преку Ловечка федерација, во кој што ќе се овозможи на еден начин надпревар пред сезоната на ловците и да се види нели кој докаде е со прецизноста. Така, уште нешто да кажете во врска со стрелиштето, доколку имате, доколку не, да застанеме зад позициите од кај ќе се стрела, да видиме, да очекуваме победникот. Стрелиштето Мегдан не застанува тука, тоа постојано ќе се развива. Се планира некаде за 4-5 години да го достигне нели врвот. Да, врвот во кој што ќе биде се повеќе организирано како од зголемен тим, така и во повеќе вметнување на уште стрелачки дисциплини. Посакувам многу среќа и успех во вложувањата, нели, и во настаните кои треба да се организира. Благодарам и на вас што не поддржувате секогаш. Тука сме за вас, па се гледаме повторно. Се најдобро. Покрај мене тука е председателот на Ловечката федерација на Македонија, господинот Владко Алексовски, бидејќи федерацијата е и организатор на финалето, нели, на стрелба на летечки мети, ќе каже нешто повеќе во врска со денешното финале. Добар ден. Добар ден, најпрви голем поздрав до гледачите, до сите ловци, до сите спортски стрелци. Нека ни е честит големиот православен правник Духовден и посакувам овој ден, како и секогаш, да помине во добра атмосфера, во духот на ловечката традиција, дружење меѓу стрелците, меѓу учесниците на овој 7-ми финален турнир на Државната лига во летечки мети Трап 25 на Ловечката федерација на Македонија. И минатата година и претходните кажав дека Ловечката федерација на Македонија цврсто ја поддржува оваа спортска дисциплина, така ќе биде и во следните години. Оваа година комплетно го покриваме финансискиот дел на овој финален турнир
трап муниција, глинени гулаби, пехари, медали, благодарници, значи се она што е како материјален трошок за организирање на овој турнир е од Ловечката федерација на Македонија и нашата цел е во идните години да ги мотивираме и останатите спортисти од цела Македонија, ловечки друштва, спортски стрелачки клубови, да го воздигнеме оваа спортска дисциплина, да прерасне во една вистинска национална државна лига, која што понатака ќе се надградува и најдобрите стрелци понатака професионално ќе продолжат преку Стрелачката федерација и на настапи на меѓународен план на олимпијади и на првенства. Така, колку финалисти имаме на денешниот надпревар? Па, мислам дека 24 се, тоа се најдобрите стрелци од претходните 6 турнири и еве во оваа прилика посакувам да победи најдобриот. Така, за прв пат овдека се организира на стрелиштето Мегдан, мислам дека федерацијата организира. Да кажам пофални зборови и за домаќинот, стрелиштето Мегдан, одлична локација, географска положба прекрасен амбиент, одлично уредено, согласно законот, согласно сите професионални стандарди во ова дисциплина, така да ова стрелиште нека биде поттик и мотивација и предизвик за останатите спортски регистрирани ловечки клубови, за да и тие пристапат во следниот период кон уредување, легализација и добивање дозволи од државата за регистрирање на клубови, така да генерално повторно во оној дух на подигање на повисоко ниво на оваа спортска дисциплина, која што од секогаш било под покровителство на Ловечката федерација на Македонија, така и ќе биде во иднина. Така, останува да им посакаме многу среќа на учесниците на денешното финале. И да уживаме во надпреварот. Нека победи недобриот. Секако. Благодарам. Знаете дека денеска е финалто и на финалите учествуваат 24 најдобро пласирани кои учествувале на сите надпревари и најдобро пласирани стрелци. Само ќе направиме една измена од фамилија Тушеви, бидејќи имат некои обврски. Владимир Марков ќе го замениме со Боби, а Ефтим Проданов ќе го замениме со Васил. Така да тие ќе стрелат во првата серија. Другото си останува исто. Тоа значи дека надпреварот почнува од тие последно пласираните према првите. Првите кои беа во лигата први ќе стрелат последни. Значи најдобрите стрелци ќе стрелат последни. Сега ги молам првите четворица да дојдат на линија. Да го почнеме денешниот надпревар. Ти си трет. Погодок. Промашај. Крши сам. Погодок. Ја! Промашај. Погодок. Нова.
Промашај. Погодок. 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 Бидејте малце, то прето многу галава ќе ни од празна. Погодок. Промашај. Погодок. Погодок. Промашај. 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 Погодок. Крај на серијата. Ама не ли му викаш на првата погода беше? Погодок. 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 Погодок.
Ja! Pogodok. Pogodok. Promašaj. Promašaj. Ja! Ja! Новета. Pogodok. Pogodok. Pogodok.
Погодок. Промашај. Погодок. Погодок. Промашај. Погодок. Погодок. Промашај. Погодок. Промашај. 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 Погодок. Погодок. Може ли маса? Број не може. Промашај. Погодок. Погодок. Толку за внимание на денешниот надпревар, финален надпревар кој се одржа на стрелиште Мегдан, да ги прогласиме победниците и да кажеме за првенството на ЛФМ за 2005 година, кој 25 година, кој 24 стрелци беа учесници на финалниот надпревар. Ке почнеме од зад напреди. Владимир Марков, Звонимир Енџекшев, Ефтим Проданов, Ице Василев, Тимко Биларски, Војо Прцевски, Христијан Беличев, Мартин Накев, Миле Ристоманов, Васил Тушев, Иван Котев, Александар Шопов, Таки Тушев, Ѓорѓе Илиев, Ѓорги Кустуранов, Горан Граждалиев, Зоран Јованов, Мите Арапов, Ице Стоев, Иван Атанасовски, Бобан Тушев, Васе Божинов, Блажо Митев и Момчило Стојчев, кој беше прв меѓу првите. Значи имаме ние 2, 4, 6 души, над 70 погодци. И да кажеме дека во финале беше седмо поред, од кој на првите финалиина Васил Тушев 2009, од кога почнаме, значи Ловна федерација да организира првенство во стрелјање на летачки мети, е седмо поред финале.
2019 година е Васил Тушев. 2020 година е Мите Арапов. 2021 година Иван Атанасовски. 2022 година Ѓорѓе Илиев. 2023 Момчило Стојчев. 2024 Блажо Митев. А за оваа година ќе го прогласиме на крајот, не го кажуваме. Би почнале сега, како прво, денешниот ден ни помогнаа сите председатели на ловните друштва кои се тука во овој југоисточниот регион, да организириме така една средба, да седниме и да се видиме подобро. Би сакал да им се заблагодарам на некои кои цело време се со нас и помагаа. Прва благодарница би дадел на Шкулј Струмица. Дале е тука Шкулј Струмица. Ке му биде пренесено на Шкулј дека има благодарница. Втората благодарница е Асто Струмица. Асто го биде тука. Се најдобро, вели благодарницата. Маријан Даскаловски, кој многу ни помогна за организација и на денешниот надпревар, не е тука, али ќе му ја пренесиме, ќе му ја дадиме. Сега би сакал на домакино Кире Костуранов, кој сите надпревари ги одржаме тука и безпрекорно беше организирано. Една благодарница и за него. И на крај, кој не му оставаме тука никој пат е со нас, телевизија Алфа, Жива цел и Горан Субашевски. Сега би почнале со прогласување на победниците. Трето место на денешниот надпревар, кој имаше младо дете, кој имаше повеќе од многу постари стрелци, Ѓорги Костуранов. Прв пехар да не биде последен, нека се редат сега. Друг пат можак прво место. Второ место на денешниот надпревар беше един наш многу млад стрелец кој моментално не е тука, требаше да се надпукаве, од фамилија Тушеви, најмладиот Бобан Тушев. Наградата ќе му ја дадам јас. На татко му на Бобан Тушев. На раката. Зашо на раката? Се е твое. Ајде за Бобан да се слика. Ајде. Сега би сакал да дојде председателот на Ловачката федерација, да го прогласиме и победникот на денешниот надпревар. Иначе е истиот победник кој веќе по втор пат, Мите Арапов. Прво медалјата, ја го там иде. Пехаро?
Покрај мене, тука и денешниот победник на финалето на летечки мети, ќе се представи, поведете. Здраво, јас сум Димитар Арапов, професионално се занимавам со стрелање на летечки мети и доаѓам од стрелачкиот клуб Рефлекшат од Струмица, кој се занимава и професионално со овој спорт. Колку години се занимавате со овој спорт? Па од 2017 година почнав да се занимавам со овој спорт, но некаде од 2020 година професионално. Професионално. Не сте ловец? Јас сум ловството ми е хоби, ми беше и професионалност, но останав само да ми биде хоби. Така. Колку награди до сега имате добиени? Имаме доста награди. Да издвоите некоја посебна за вас? Еве, може би овој втор пат, затоа што има прв стрелец што го освојува По два пати, така? овој пехар, втор пат сум јас. Едно по друго, така? Да. Професионалните надпревари кои се во организација на МССФ премногу ми значат и тоа е. Добро, ви посакувам многу среќа да освоите вака пехари наредната година. Успеси не само во Македонија и надвор од Македонија доколку земете учество, па се гледаме на некој друг настан. Благодарам. Ценено. Вие го освоивте третото место на денешниот финален надпревар. Кажете ми, која награда поретви ова во вашата стрелачка кариера? Па да, јас сум Ѓорги Косторанов. Да, Денес освоив трето место на овој финален надпревар. така? Оваа награда ми е околу четврта или пета. Така. Со овој спорт се занимавам уште од млади години. Имав еден прекин од 4-5 години не учествував на надпреварите, но сега оваа година активно учествувам и овој пехар ми е прв за оваа година. Да ви се множат пехарите во наредните години. Него прашање од каде се роди желбата за овој спорт, да речем? Па желбата се роди најпрви на овие простори почна да се организираат мемориални турнири од ловните друштва, бидејќи мојата фамилија се ловци и јас покрај мојот татко, и јас сум ловец. Така. Покрај мојот татко почнав да доаѓам уште од мал на овие надпревари што ги организираат од ловните друштва и така ми се роди желба и јас да учествувам и да се надпреварувам со сите други ловци. Првата награда која година добивте и каде, на кој Уште од мал, не се сеќавам точно, но мислам дека беше 2014-2015 година. 2015. На летечки мети? На летечки мети. Каде во кој? Тука низ локално беше од некоја. Не се сеќавам точно. Така. Иначе тоа отприлика таа година беше. Најдобра награда која ви е за сега? Прво, второ, трето место? Второ место. Второ место. Каде? Да. Второ место во Куклиш. Во Куклиш. Да. Значи имате второ место, трето место. Да. Следната година ви посакувам успех да го добиете и првото место, да се закитите со уште еден пехар. Благодарам многу. Се најдобро и многу среќа. Фала, поздрав. Покрај мене тука и директорот на стрелачки центар Мегдан. Денешниот турнир, нели финалето во подвижни мети заврши. Организацијски може да кажеме дека помина се во најдобар ред, но благодарност за тоа има и господинот Киро. Ќе кажете ли нешто во врска со денешниот ден, како помина организацијски? Претпоставувам дека ви представуваше некоја одговорност, некоја тежина, додека не заврши, бидејќи сепак се работи со оружје. Пред се ние како обучен стрелачки центар Мегдан од Струмица, за нас најбитна е безбедноста во стрелиштето. Сите овие стрелци на летечки мети се искусни, меѓутоа опрезот секогаш на прв ред. Безбедно се заврши, успешно завршивме и пред се сега ни останува дружбата. Така. И голема благодарност до вас, до тебе посебно Горан. Секогаш си присутен на вакви настани. И мислам дека нема да застанеме тука. Сега ќе бидете поканет на уште едно големо отварање на ИПА, така да мислам дека ќе биде се во најдобро. Така, тоа ќе биде прво што ќе се случува на ова стрелиште? Не прво, не? ќе се случуваат и други работи. Меѓутоа сега по редослед
ипак ќе биде прво. Така, нешто за условите кажа и вашиот менаџер. Да, мојот син, помалиот он син. кажа, Да. нешто за условите, вие да се надополните нешто. Не, одговорноста е негова. Така? Јас сум директор, Поддршка, вие меѓутоа сте поддршката, поддршката, меѓутоа менаџирањето е се него. Така. Се надевам дека следното, кога ќе дојдете, кога ќе ни бидете гости, следното финале ќе биде позади нас, таму е професионално Така. стрелиште на глинени мети, летачки глинени мети Така. и значи трап, професионален трап, во склоп на него и скит. Прв во Македонија скит. Ти не биде чест и задоволство да присуствуваме Благодариме. на тој натпрев, па се гледаме со Господ напред. Со Господ напред се гледаме. Благодарам. Се надевам. Денешниот надпревар, односно финале на летечки мети, кој се одвиваше овдека на Мегдан во Струмица, заврши, го добивме нели победникот, а со самото тоа и може да прогласиме крај на денешниот ден. Следете нас секогаш кога сте во можност на YouTube и на нашата Facebook страница Жива цел со новитети нели од нашите активности. Останете во добро здравје и се гледаме повторно.